Македонија и Косово немаат отворени прашања, а случајот Диво Населје, кој е чувствително прашање, нема да ги наруши добрите билатерални односи, заклучија премирите на двете држави Зоран Заев и Рамуш Харадинај по средбата во Приштина. Се работи за две земји кои што имаат исти аспирации, а тоа е полноправно членство во НАТО и во Европската Унија, и си ветив на меѓусебна подршка во нашите евроинтеграцијски процеси, да си помагаме заради тоа што гледаме дека иднината на Западниот Балкан, на сите земји во Европската Унија. Навистина, во тој правец, апсолутно ја искористивме приликата да овозможиме, да се пофалиме со концептот на едно општество за сите, кој што го градиме во Македонија, убедени дека здружени во мултетничка Македонија, навистина ќе придонесеме за подобар економски живот на сите граѓани во нашата земја. Европската иднина не обединува, вели Харадинај. За косовскиот премиер, продлабочувањето на соработката останува во фокусот на двете влади. Се работи за многу важна посета. Република Македонија и Република Косово се соседи, тие дела заедничка европска судбина. Во регионот исто така делат и заедничка европска перспектива. Тука сме да си помогнеме, односите и соработката да се унапредат. Имаме добри односи, но сакам и понатаму да ги продлабочуваме. Двајцата премиери разговарали за проекти од заеднички интерес, како автопатот Скопје-Приштина и граничниот премин Белановце-Станчиќ. Се најавува и поинтензивна соработка во енергетиката. Премиерот заявили се разгледува можност за увоз на косовски лигнит за македонските термоелектрани, како и Македонија да учествува во гасификацијата на Косово. Заев при средбата го поканил својот косовски колега да ја посети Македонија следната година. На средбите во Приштина заклучено е што побрзо да се реализира идејата за заедничка царинска зона, со што ќе се олесни трговската размена. Заево рамките на еднодневната посета на Косово се сретна и со преседателот на Косовското собрание Кадри Весели, како и со косовскиот преседател Хашим Тачи. За време на престојот, македонскиот премиер ќе се сретне и со представници на македонско-косовската бизнес заедница. Заев е првиот македонски премиер кој предводи владина делегација во официјална посета на Косово.